Квалитетот на високото образование е опаднат со години, но пандемијата придонесе за уште поголем пат на квалитетот и во наставата, и во севкупно во високото образование. Втор податок дека науката ни е речеси падната на многу ниско ниво, но во науката и во села ова дејност имаме и фундаментални истражувања за кои воопшто не се одвојуваат финансиски средства, имаме некакви апликативни истражувања со кои дел од факултетите се бават. Државата да одвојува повеќе средства за финансирање на високото образование и да се посвети на еден поструктуиран пристап за тоа како да се зголеми квалитетот. И се надеваме дека во иднина состојбите ќе се подобрат во позитивна насока.